Од денеска е забрането плаќање во кеш за суми над 500 евра, доколку сакате да купите било каков производ или да платите услуга над тој лимит, плаќањето мора да се изврши преку платежна картичка или со уплатница во банка. Ова ограничување е резултат на измените во Законот за спречување перење пари и финансирање тероризам и важи како за физичките, така и за правните лица. Казната за непочитување на оваа законска одредба ќе се движи од 5 до 80 000 евра. Граѓаните се поделени мислења за тоа дали ваквата мерка ќе ја намали сивата економија. Министерот за финансии пак Драган Тевдовски вели дека мерката се спроведува со цел да се намали сивата економија и затоа што во плаќањето на црно практично се прави штета на граѓаните. Според него, ограничувањето е добро бидејќи тоа е борба против сивата економија и против плаќањата кои не се пријавени и не се оданочени. Бизнис секторот по долго време апелираше да се одложи примената на законот и дека вака структуриран ќе има негативно влијание врз бизнисот во земјата. Многу од компаниите, особено оние микро и мали предпријатија, не можат да ги имплементираат одредбите во целост, а казните се движат од 5 до дури 80 000 евра. Стопанствениците алармираа и дека македонската верзија се разликува од европската, бидејќи регулативата на Европската унија дозволува плаќање со готовина во вредност до 10 000 евра.